Преспанското езеро е едно од најстарите езера во Европа и езерскиот предел изобилува со 23 специфични видови риби, од кои 9 се ендемски, односно единствени во светот. Грунец, штипалка, јагула, белвица, преспанска пастрмка, мрена и клен. Се видовите кои се планираат да се заштитат преку заеднички проект на Македонија, Грција и Албанија, односно трите земји кои го делат Преспанското езеро. Одлучија заеднички да го штитат преку изложби, едукативни предавања, со цел да се подигне свеста на населението за богатството и значењето на животинскиот свет во езерото. Потребата од проектот се наметнала од неколку причини, како загадувањето на езерото, со што обстанокот на рибниот фонд е загрозен, нарушувањето на рибните плодишта и на законскиот риболов. Проектот има за цел да ја подигне свеста на населението од трите страни на Преспа за важноста на рибната фауна на Преспанскиот базен. Грчки и албански невладини, како и Националниот парк Галичица, ќе работат на заштитата преку мониторинг, односно подобрување на познавање на состојбата и видовите. Ќе се подига и свеста кај рибарите во крајбрежните села, кои до ден денес живеат од благодетите на езерото. Иако чуварските служби честопати при акции затекнуваа рибократци во забранет период за риболов или со недозволена опрема и беа палени затекнатите риболовни мрежи, сепак оваа појава е честа. Богатството на регионот подпадините на Галичица, големото и малото Преспанско езеро, кои постојат со милиони години, се вбројуваат во 10-те најважни водни предели на Медитеранот.